Драмаво струга. Според партиски извори, искршен е ѕидот кој го дели објектот на општината и штабот на Алијансата за албанците. Од партијата на поранешниот градоначалник Зијадин Села се жала дека новите власти се однесуваат хулигански и доставија до медиумите фотографии од урнатиот ѕид. Вчерашни контактираше и општински извори. Отта они рекоја дека ако можеше да панни еден берлински ѕид, зошто да не панни ѕидо меѓу општина Струга и Алијансата на албанците. Ова не е време на кревање нови ѕидои, туку на уривање на старите, велат од општината. Неофицијално, дополнителна причина за уривањето на ѕидо било што почесто забележувале луѓе на Алијансата на албанците како со празни чашки од јогурчиња прислушкувале преку ѕидот што се зборува во локалната самуправа.